Што предходно најавивме, тематски ќе биде повторно поврзан со загадувањето, меѓутоа од еден малку поинаков аспект. Научен, односно истражувачки аспекти елемент во однос на оние ќе продискутираме малку поопсежно, ќе ги представиме за прв пат еве во отвореното студио 1 ќе имаме можност прелиминарни резултати од едно истражување секако главно од природно математичкиот факултет, односно секако и во соработка и со мано. По тој повод наши денешни гости се доцент доктор Јасмина Петревска Станоева, кој што е професор по аналитичка хемија на Институтот Нелина Помов во Скопје. Добар ден, добро дојдовте. А понатаму професор доктор Јане Богданов, професор по органска хемија на Институтот секако на ПМФ. Добар ден и за вас. И доктор Катерина Бачева Андоновска, научен соработник во Истражувачкиот центар за животна средина и планирање секако од МАНУ. Добар ден и за вас. Па ајде вака, ќе започнеме генерално. Кажа во најавата прелиминарни резултати, односно изработка на еден пилот проект за истражување, односно испитување, конкретно на присуство на испарливи органски соединенија во воздухот. Ова вака звучи многу, многу стручно, но ни стекот на разговорот ќе го објасниме, ќе ни стане појасно на сите. На почетокот, еве, Јасмина, што е поразлично ова истражување од сите до сега, например, што биле воопшто направени, третирајќи ја тема со загадувањето? Значи, проблемот со загадувањето е еден многу актуелен проблем, кој што треба, тоа е комплексен проблем и за да може да се добијат било такви сознанија за негово решавање, всушност треба да се направат едни систематски и сложени анализи. Во Македонија, вообичаено, кога се зборува за аерозагадувањето, тоа се алармот се дига во зимскиот период, особено кога секој граѓанин може да ги почувствува негативните ефекти врз собственото здравје, меѓутоа овој проблем треба да се третира независно од годишното време, значи во текот на целата година. Кај нас, кога се зборува за загадување на воздухот, секогаш се некако во корелација е тоа со концентрацијата на суспендирани честички во воздухот, кои што, општо кажано, може да бидат честички кои се смеса од цврсти и течни субстанци и која што димензија може да биде различна. Значи, познати се оние кои што се следат, се честичките со диаметар од 10 микрометри, познати како PM10, и пофините честички со диаметар од 2,5 микрометри, кои што се познати како PM2,5. Меѓутоа, она што е многу важно е не да се следат овие честички само преку нивните физички карактеристики, туку треба да се следат и преку нивните хемиски карактеристики. Бидејќи често за на овие честички се адсорбирани голем број на неоргански гасови, како сулфуродиоксид, амонијак, азотни оксиди, меѓутоа покрај нив се адсорбирани голем број на органски соединенија кои што може да бидат помалку или повеќе испарливи и најголемиот дел од овие органски соединенија се канцерогени. Тоа е главниот проблем. Како овие суспендирани честички доаѓаат во воздухот? Постојат два механизми по кои доаѓаат. Едниот е од примарни извори, значи загревањето, автомобилите, согорувањето на различните материјали, депониите, хемиската индустрија. Меѓутоа, може да настанат и по секундарен пат, односно со нивна трансформација, хемиска трансформација или оксидација на примарните извори. Затоа ние всушност сме тука за да ја обрнеме внимание на пошироката јавност, бидејќи ние сите тројца сме доктори на хемиски науки, дека овој комплексен проблем кој што се јавува мора да има еден научен пристап, значи да се решава научно. Не да се решава само врз основа на некакви истражувања кои се базираат на одредени анкети или такви работи. Значи научен пристап треба да се има и затоа ние тука се најдовме повикани говорни дека нешто треба да направиме да еден дел од таа алка во разрешување на проблемот со загадувањето го решиме. Е сега се започнавме само иницијативно е ова што сакам да кажам, значи не сме финансирани од никого, тоа е една така ние сме ентузијасти, сакаме да правиме нели нешто кое ќе ни ја подобри средината во која што живееме. И едно истражување за испитување на токму тие органски, пред се испарливи соединенија кои што се присутни во воздухот,
А меѓутоа и на некои кои што се помалку испарливи, бидејќи она што сакам да напоменам е дека делот тие честички, односно делот тие органски соединенија се адсорбирани на честичките, меѓутоа еден дел може да бидат присутни и слободни во воздухот. И затоа е потребно нивно следење во текот на целата година, а не само во зимскиот период, кога е големена содржината на PM да, во воздухот. Да, значи, всушност би му дошло дека, нели, јавноста, секако, па и ние медиумите, најчесто, нели, се фокусираме штетните PM10 честички. Па да, еве, например, и ова PM10 честички, не. Тие се суспендирани честички, самото PM ги содржи, партикал, значи, го содржи, не е правилно ни да се употребува PM честички, туку PM10, PM2.5, 2.5. Во самиот збор го има тоа. И она уште што сакам да кажам, дека истражувањето се изведува на Институтот за хемија, а бидејќи јас и професорот Богданов доаѓаме од Институтот за хемија, а додека во соработка со МАНУ, од каде што ни доаѓа до научниот соработник Бача. Професоре Богданов, јас утро кога поплавнево, кога го отворавме студиото, имав прилика да им посакам на сите жени среќен празник. Еве, сега за вас, бидејќи така се договараме. Благодарам на ви убави дами во нашето присуство да им го честитам 8 март и потоа на сите други жени во Република Македонија. Нека ви е честит празникот и не забегувате многу се со подароци, со чајанките и со чајанки. И така, шега на страна. Да, во конкретно сега за темава нели зборуваме, зошто при сега овој научен пристап? Зошто толку време зборуваме за загаденост на воздухот во повеќе градови, Скопје и Тетово, да не зборуваме се со месеци на таа ранг листа светска за најзагадени градови? Зошто беше потребна една ваква самоиницијатива за еден ваков пристап? Па не, ние сме како поскромни на Институтот за хемија, не сакаме многу да се експонираме, ама кога видовме кој се напаќа со оваа тематика, значи време е сега да се отстапи тоа на тие вистина што се разбираат од прво од хемија, од основите, од комплексноста на овој проблем. Како и како да се настапи, пак ќе го потенцирам зборот, значи темелен научен пристап. Не само кој ќе дојде грена сезона или кој ќе треба нешто периодично. Периодично да се смени, туку на вистина ова и треба да не кажам сите сили што ги имаме во државата и целиот кадар да се ангажира, дури да се ангажираат и помлади луѓе да се обучат во оваа област, значи да почне тоа да се прави како што треба. Така да се, значи тој иницијатор беше и доктор Бачева, така таа не подбуцна ни рече слушајте, ајде да се нафатиме со ова. Така, значи има простор за се и ние рековме добро, дај да пробаме. Јас малце така помрзливо наставив сега. Сега и ние сега се фаќаме. Но кога е животот во прашање? Кога е животот во прашање и сите го дишеме овој воздух, згора на тоа јас сум алергичен сега и друга тема, така пием честички со полен. Да. Така или кој ќе да липите во Скопје, тоа се убаво, ама тоа може да биде доста проблематично, така морфологијата, хемискиот состав, но и да не ги заборавиме, цело време има испарливи органски растворувачи кои што во главно потекнуваат според мене несогорени горива како бензин и дизел и така натаму. Доктор Бачева Андоновска, ова ќе го спакувате на крај како проекти, ќе го предадете кај министерството или бидејќи очигледно е дека се занимаваме со краткорочни и долгорочни мерки од кои што очигледно и нема резултат. Значи, овој пилот проект почна сосема случајно. Некаде околу нова година ме контактира од Варус. Дали би сакале да ни поклонат филтри за пакет цел, за испитување на испарливи органски субстанции. Секако дека се нафативме на тоа, по договор со Јасмина и со Јане. Интересно е затоа што досега вакви испитувања не се работени. Значи, Министерството за животна средина и просторно планирање врши континуирано мониторирање на неоргански гасови, на тешки метали, PM честички 10, 2,5, но не испарливи органски соединенија, како и полициклични ароматични јаглеводороди, или скратено пах, кои што се канцерогени. Значи, тоа е тоа што е битно во воздухот. Не се тие се оние кои што се фаќаат за тие честички. Точно.
При тоа во анализите од останатите, например, организации, без разлика за кого и да станува збор, се подзаборава целата? Не, нема податоци во Македонија. Во литературата е најдено само дека во 2015 година на територијата на општина Карпош има некоја си пилот програма каде што се следени од август до март месец, ми чини, само едно соединение, бензо алфа пирен. Значи, а такви постојат над 100 полициклични ароматични и уште еден куп испарливи органски соединенија кои што треба да се мониторираат и сигурно ги има во воздухот, но тоа никој не го прави. Сега ќе еве со овој пилот проект е предвидено. Ајде малку повеќе да појасниме што ќе значат поставувањата на 10 чинам различни така локации на територијата на Македонија, така наречени пасивни филтри. Така. А кога одварус не контактира, не ги понудија овие пасивни филтри за испитување на испарливи органски соединенија. Значи, се започна благодарение на варус кој што ни испадна во преспред. Значи, варус се застапници на МЕРК во Македонија. Кога нас ни се виде интересна идејата, побаравме уште еден пакет така скромно. Тие пак излегува во пресред и ни дадува дополнително филтри. Моментално се поставени филтри на 10 локации. Значи, тоа се едни пластични кутии. Ви донесувам слики, не знам. Да, во продолжение ќе може да ги погледнеме, подготвени се и фотографиите. Значи поставени. Да, еве како тоа. Тоа како кутија за птици што изгледа. Да. Да, ова е во дворот на Македонската академија. Значи се поставуваат на висина од 2 метри. Внатре има филтер кој што се мониторира еден месец, значи резултатите се изразуваат на месечно ниво во текот на целата година. Значи не е само зимскиот период. Потоа тие се вадат, се анализираат и или ги имаме резултатите. Да. А што собираат тие филтри? Испарливи органски соединенија. Значи не се како ние дигиталните што мерат цврсти честички или нитрати, CO2 или јаглерод моноксид. Ова се испарливи органски и тие полицикличните ароматични соединенија кои што се уствари канцерогени. Кажав предходно дека на територијата, во литературата има дека на територија на општина Карпош има некоја пилот програма кај што се е мониторирано едно соединение. Значи тоа е бензоалфа пирен, кој што е канцерогено и има значително повисока содржина од дозволената. Дозволено е 1 нанограм на метар кубен. Просечно измерени резултати се 8 нанограми, а во некои од зимските месеци достигнува и до 28 нанограми. Значи тоа е страшно во превод. Овие филтри се поставени во 10 општини. Локациите на овие општини беа избрани за да се опфати поголем дел од територијата на Скопје. Значи планирано беше, мислам, плански согласно. Да, имаме една референтна точка во Маврово. Значи таа ни е референтна точка, знаеме дека таму нема загадување. Сметаме дека нема ни загадување. Исто така поставени се поставен ни беше доста битно да поставиме еден филтер во близината на фабриката Охис. Значи затоа што таму сигурно има испарливи органски соединенија кои што се нус производ од индустријските процеси кои што се одвивале таму и се надевам дека резултатите ќе покажат. Велите дека, еве и доктор Јасмина малку повеќе појаснување од ова што досега беше кажано, ако се следи, се анализира, да речеме, хемискиот состав нели на сите тие честички, полесно би се определил или може би се лоцирал изворот на загадувањето? Сигурно дека полесно би се одредил изворот на загадувањето, бидејќи точно се знае кои органски соединенија при согорување се ослободуваат од различни производи. Тоа може би професорот Богданов може поубаво да ни објасни, заради тоа што тој е професор по органска хемија, мислам дека тој може да ни каже. Па тука се работи за органски соединенија, тоа се соединенија кои што содржат јаглерод, добро, егот едукативни цели, тука не спаѓаат јаглерод диоксид, јаглерод моноксид, јаглерод на киселина и така натаму.
Наједноставното органско соединение е метан, така CH4, тоа е енергенс на еднината. Модерното општество треба да се насите да им стане јасно дека е зависно од фосилните горива, вклучувајќи ги тука и нафтените деривати. Тие во главно се комплексна смеса на јагле водороди и значи содржат само јаглерот и водород. Со нивно согорување се ослободуваат јаглерод диоксид, вода и енергија. И таа енергија што го движи светот. Значи и тука треба и јавноста да знае, ако сакаш прогрес и ако сака и Македонија да оди напред, нас ни треба енергија. Е сега тука е целата филозофија. Од каде е таа енергија? Како најрационално и за самата животна средина тоа како најдобро да се изведе. Значи, од друга страна, ослободениот јаглерод диоксид е главниот стакленички газ. Значи, понатаму, ако во недоволно се согорат тие горива, се ослободува јаглерод моноксид, кој е исто токсичен. И затоа ова интересно е дека тие се на да кажеме, на 2 метра висина, кај да што е по-реално воздухот, ние што го дишеме, например. Да, не е случајно. И во зависност од хемискиот состав, квалитетот на горивото, условите на согорување, на застапеността на тие издувни гасови може да варира. Така, значи, ќе се ослободат CO2, јаглерод моноксид, ако има сулфур, ќе се ослободат сулфур диоксид, сулфур триоксид, азот има во воздухот кој ќе согори се ослободуваат азотни оксиди, водена пара има тука и така натаму. Значи, наша цела е со внимателно да ги поставиме тие филтри, да не се фокусираме на тоа што се мониторира, туку на тие испарливи органски соединенија кои е сега. Ако не се согори горивото соодветно, ако нема доволен достав на кислород, голем дел од тие јагле водороди ќе се испуштат во атмосферата. Добро, така, мене значи, ме интересира, во моментот тебе ќе се измониторираат тие испарливи органски соединенија. Знаеме дека нешто се прска, нели, во градот за време на тоа аерозагадување. Има ли начин како тие ќе се лоцираат изворите на загадување? Да, ќе се превенираат дел од работите, но она што е во воздухот да се сузбие со друга хемија. Постои ли тоа? Па, тие органски соединенија најчесто се неполарни, во вода не се растварат. Можеш да ги симнеш до одредено ниво, но тие се цело време таму. Значи, идејата е да се фокусираме на некои клучни органски соединенија кои ќе ни служат како маркери. Например, толуено да ни биде како маркер за несогорено бензинско гориво. Или тетрадеканот, или хексадеканот, или некој друго соединение за несогорено дизел гориво. Ако се гори, ако се горат дрва, кој ќе биде маркерот и така натаму, и ние да видиме во однос, например, ако споредиш една општина, например, центар со Ѓорче или на друго место, кај што се очекува повеќе, некои се горат, исто така се служат со мазут. Така да, тука треба, значи, нема некој лек, но е важно да се, тоа што вика на англиски, pinpoint. Резултатите треба после да се креираат политики. Да се креира. Значи, ти прво мора да знаете. Значи, ние сега ќе го завршиме испитувањето. Значи, ќе ги објавиме резултатите, ќе излеземе на телевизија, но тоа е тоа. Немаме моќ понатаму да действуваме. Се знае кој треба да го прави тоа. Ваквите анализи не треба да имаат почеток и крај. Значи, континуитет. Треба континуирано да се анализираат посебно вакви комплексни анализи. Да, како што реков, ти се научен. Само така би знаеле дали загадувањето е намалено или само така би знаеле какви мерки каде би требало да се применат. Споменавме дека нели ова е пилот проект, но имате ли досега некакви нели прелиминарни тие резултати што велат од испитувањата и истражувањата? Па да, имаме веќе прелиминарни резултати бидејќи поставени сте филтри веќе неколку месеци. Јасно се гледа дека имаме деривати кои потекнуваат несогорени јаглеводороди, кои потекнуваат од дизел горивата и од бензините. Компаративните студии покажуваат, например, дека во центар нивното ниво е наизразено, што е и очекувано. Издувните гасови. Издувните гасови од автомобилите. Понатаму, исто така може да се забележат деривати од горење на гума и пластика, кои што во својот состав содржат различни адитиви и адхезиви, кои што се и то како штетни. Значи, резултатите ги има,
постојат, меѓутоа ние не сакаме прерано да избрзуваме со заклучоци, бидејќи го следиме тоа само неколку месеци. Би почекали уште малку да продолжат нашите анализи до барем да фатиме нешто од летните месеци, бидејќи ние сметаме дека овие органски соединенија ги има во воздухот и во летните месеци и да ја следиме нивната концентрација, дали ги надминува дозволените граници и во тој период од годината. И нешто што може би е најважно да се напомене е дека ние не треба топката да се ја префрламе еден на друг, дека и кој е виновен за ова загадување. Ние сите придонесуваме во загадувањето. Да. Подеднакво придонесуваме сите. Оти, знаете, многу често луѓето ке речат, јас возам автомобил, ама оној што се грее на дрва загадува. А тој што се грее на дрва, па другиот загадува. Не, ние сите загадуваме, ние сите мораме да се вклучиме во процесот на намалување на загадувањето и на некаков начин да придонесеме. И мислам дека ние со ова истражување ке ги лоцираме до некаде изворите на загадување, бидејќи првите индици веќе ни покажуваат различен состав на воздухот во различна општина во на територијата на Скопје. Да, значи, каде што ги правиме анализите. Кога го споменавте тоа, има ли некакво објаснување, еве во сите градови има индустрија, има ли некакво објаснување зошто Скопје и Тетово се најзагадени? Па, климатските фактори се една од причините што во зимските месеци, например, и поизразено загадувањето, особено на територијата на Скопје, како една од причините. Меѓутоа, не се лоцирани изворите во сите градови на Македонија, бидејќи во сите градови на Македонија, јас мислам дека во повеќето градови извор на загадувањето е горењето на дрвата и бензините. Во Скопје имаме и некакви други извори на загадување, за кои што нашите истражувања треба да покажат, нели? Ние сега не сакаме пред време да зборуваме од на што се должат, ама имаме индици дека има и нешто друго. Да, интересно ќе биде ова да се следи. Дефинитивно важно се добива впечаток дека е ова на што го спомена доктор Јасмина, се континуирано се префрла топката од еден на друг кој е виновен, но еве сметате ли дека осам секако вашиот ентузијазам и само иницијативност во земјава, осем вашава соработка, може некако ова дополнително да се прошири, осем континуитетот кој што е потребен, има соодветен кадар тоа да го работи во вашата сфера секако. Да, меѓутоа за да се одржува секако ќе ви биде добро дојдена и помош доколку ова се прошири дополнително на различни локации. Ќе видиме. Значи, ние ова ќе го понудиме. Ние, знаете, ние сме, доаѓаме од факултет или доаѓаме од, макате доаѓа од МАНУ, ние тоа што ќе направиме анализата, ќе дадеме препораки, ќе понудиме на тие кои понатаму може да го проследат тоа, ама дали тоа ќе биде прифатено или не, не знаеме. Ама барем, знаете, нашата совест ќе биде чиста дека ние сме се обиделе и сме направиле нешто и некакви сознанија сме добиле и најмалку што можеме ќе објавиме некако научен труд од целата оваа работа, бидејќи нас примарната дејност ни е наставна и научна, така што ќе го направиме тоа. Ама барем ова наше знаење да го искористиме, да ни се најде или да помогнеме на некаков начин во проблемот со загадувањето, кој што ние не велиме дека ќе се реши. Овој проблем нема да се реши. Овој проблем ќе се третира и ние ќе можеме само да се намали на некаков начин со намалување на изворите на загадувањето. А ние сме тука како телевизија тоа да го промовираме и да ве поддржиме. Добро, ви благодарам. Да, полека треба да го привршуваме овој разговор со оглед на времето, да ве оставиме за завршни поенти, нешто што дополнително треба во однос на овој проект, а не го исто споменавме. Да не заборавиме дека испарили ви органски соединенија може да бидат и од природно потекло. Значи, растенијата испуштаат така голем број на органски соединенија, дел од нив монотерпени. Така, значи, и тоа е интересен маркер, например, ако ги видим и во Маврово, и во така, и на друго место, или во близината на паркот, значи, да не ни изненади. И тука доаѓа експертизата, в сушност, да види што е од природно потекло. Значи, тоа е сега најмако трпната работа, да го одредиш точниот извор. Така, значи, може дури да потекне некои средства за чистење користо, например, лимонен, линалол и така натаму. Така да тоа е можете интересно. Инаку, кога стана збор за Скопје и за Тетово, тука треба да се земе предвид и концентрацијата на населението. Никогаш волко не биле населени
Така, тето во Скопје, значи, може да е една од, од првиот чекор е да се направи административна забрана, веќе за градење и за ширење на овие општини како број 1. И според мене како број 2, водење пешки и велосипед. Значи, холандски модел. Менталниот склоп кај нас, да, за жал... Почнувајќи од министри, па натаму. Така, почнувајќи со пример. Так. Па понатам. Мерките не се популистички, нели, да, кои што треба да се преземат и бидејќи некому нема да му одговараат и дури тие кои може да одлучуваат заради тоа што не се популистички нема да одлучат во позитивност да биде чист воздухот, туку ќе одлучат имаме... да не ни го нарушат комунитетот. Има да земе патни трошоци. Имаме гледач за крај. Доколку е се уште на линија, само кратко ќе ве замолиме. Добар ден, Повелата. Добар ден. Да, Повелата, во програма сте. Гледам темата конкретно за загадување на воздухот. Значи има многу причини за загадување на воздухот. Сакам да кажам што е со тие градски, општински, регионални депонии што се. Конкретно се јавувам од Кочани и сакам да ви кажам за градската депонија на град Кочани што е. Цела година уназад постојано гори, а последните месец дена, 24 сата непрекинато, значи месец дена гори, чади, тоа страшен чад се крева да ви кажам. На падините на Осоговските планини и од Кочанска страна, можам да ви кажам дека пола планина е загадена, не градот и населените места. Еве ќе ви кажам пример, има населено место Бели, село Бели, на 1 километар од Кочани. Луѓето веќе се организираат да блокираат патот, да го блокираат и децата да не ги пушаат на школу, пошто буквално не се диши исто како во двор да има запалено камион со гуми. Во ретно. Навечер е страшна работа. Да, во... дена, 24 часа непрекинато, од општината до сега мерки никакви нема предвидени. Во интерес на времето ви благодариме за вашето јавување. Сега овде зборуваме за, за малку поинакво истражување. Нашите гости секако не може конкретно да, да дадат одговор во овој однос за дивите депони и за Вокочани, но ова ете нека биде соодветен апел до институциите. Можам само јас да додам дека овие филтри може да се поставуваат и на конкретни места, депонија, оджак, на фабрика, так, ова, она, и да се следи дури во лабораторија на работно место. Така што истражувањата може да бидат многу да се прошират понатаму, меѓутоа сега тоа ќе зависи од финансиската поддршка која би ја имале ние. Што да, за моментов ја немаме. Го имате, се надева, се надеваме дека ќе добиете и сите потребни средства и финансиска поддршка од институциите и ова нека биде еден мотив плюс за тоа. Ние ви благодариме што еве вака имавме можност ексклузивно во отвореното студио еден да продискутираме за овој пилот проект и секако ви посакуваме успешна работа во понатамошниот период, па здраве Боже со официјални резултати некој следен период, следно издание на отворено студио, еден повторно ме чекуваме. Да, благодарам. Благодарам. И уште еднаш, нели, секен празник, 8 март, јас и Јана овде се одјавуваме, следува забавниот дел од студиото, а потоа колешката Јадранка Костова.